Кромидот е еден од најстарите зеленчуци познат на човештвото. Тој се употребува како додаток или зачин во различни рецепти во речиси сите светски култури, па нормално дека често се наоѓа и на македонската трпеза. И у манџа, и у салата, и онака. А кромидо е здрави. Кој јадеш, нели, на пример, скара, кромидо, супер. Ставиш малку, одсечеш зетинче, направиш го, дотераш го, разбираш? Секако го употребувам. И у манџичка, и свеж поретко, а покористен бил, кажувам. Може да се најде во свежа, замрзната, конзервирана и дехидрирана состојба, како и во прав. Овој зеленчук може да се користи во речиси секој вид на храна, но сепак најдобро е да се конзумира во свежа состојба, а за таква употреба најквалитетните плодови можете да ги пронајдете на градските пазари. Две до три врсти има на кромид. Кај нас која е застапена највеќе? Па највеќе е старото семе, тоа е павачаро. Пошто ова е воден, али пошто не убива, нема дождове, павачаро со вода поуспешен. Ваму е сезоната на него? Сезоната сега може да се сади исто. Пошто кромидо не мрзне. Тој е вистинска ризница на витамини и минерали. Од витамините богат е со B1, B2, C, K и P. Од минералите пак најмногу содржи калиум и сулфур. Знаејќи ја богатата нутритивна вредност на кромидот, не треба да не изненадуваат и здравствените придобивки кои ќе ги добиеме доколку го конзумираме. Се смета дека кромидот помага при широк спектар на заболувања, од обична настинка па се до срцеви заболувања, диабетес, остеопороза и многу други болести. Во Индија некои секти не јадат кромид, бидејќи веруваат дека тој има афродизиско дејство.